На 22-годишен жител на тетовското село Седларево му паднало дрвото што го сечел врз него. Како што соопшти СВР Тетово, момчето вчера околу 12 часот се самоповредило во местноста Корија во атарот на гостиварското село Падалиште. Покрај неасфалтираниот селски пат тој сечел дрво со моторна пила. Пресеченото дрво паднало врз неговата нога и му нанело тешки телесни повреди. Повредениот набрзо е пренесен во гостиварската болница и по укажаната лекарска помош префрлен е на скопските клиники. Се расветлуваат околностите како 22-годишниот жител на тетовското село Седларево ги здобил повредите и сѐ друго поврзано со овој случај. 17-годишно момче од Гостивар паднало во реката Вардар додека трчало со другарите по кејот. Како што соопшти СВР Тетово, вчера вечер околу 21 часот, 17-годишниот гостиварец заедно со двајца другари трчале по кејот на Вардар во Гостивар. Трчајќи, во еден момент се лизнал и паднал во водите на реката. Малолетникот испливал 30-тина метри и успеал да се фати за една гранка, а другарите го извлекле од водата. Од паѓањето, 17-годишникот здобил повреди на грбот, укажана му е помош во гостиварската болница и пуштен е на домашно лекување. Разговарано е со повредениот и другарите и се расчистува случајот како и зошто се случило паѓањето во Вардар. Полицискиот билтен бележи и пожар во Гостиварско. 26-годишен жител на Гостиварско Форино пријавил дека вчера околу 5 часот над селото во местноста Рудина избувнал пожар. Опожарени се 400 греди од дрвена конструкција, претходно извадени од стар објект и оставени на тоа место, како и 80 бали сено. Гредите, според неговото кажување, биле наменети за изградба на штала за чување добиток. Извршен е увид и се утврдуваат причините и вкупната материјална штета во овој пожар.